Господине Заев, претходно на еден мој колега му рековте дека е полн со омраза. Што туку го покажавте тоа вие сега во моментот. А пред да зборувате за нешто, би требало многу подобро да се запознаете, на пример, што тоа значи харикири. Верувам дека не знаете. Знаете ли како загинал Питу Гули? Во име на Македонија. Харикири значи самоубиство во чест на најчесто на државата. Запознајте се добро. Така да, треба да се запознаете добро пред да говорите во однос на вака тема од општо знаење. Не сакам да ве навредам со ова, меѓутоа би требало, го промашивте терминот, да знаете. Во однос на Љуботен, проектот беше ветен лично од вас дека ќе биде завршен до 2020 година, а на некој од следните седници ќе ја донесам програмата на Велимир Смилевски, градоначалникот на Бутел, да видите дека е ветен дека ќе биде завршен до 2020. Тука немате ни проект. И сакам да ви споменам една битна работа. Довршете. Иако многу мина од, да, ќе довршам, бидејќи премиерот Добро, да, доврши ја мислата сега. Добро, без нервоза. Па не. Без нервоза. Иако голем дел од вашата пратеничка група, тоа и низ дебати го слушавме, верувам дека сѐ уште го има Тито во собата, меѓутоа сакам да ви посочам една работа. Тито и Ѓорѓи Димитров подобро ја чуваа македонската држава од вас. Тие не се пипкаа со Гоце Делчев. Напротив, го донесоа гробот во Скопје. Благодарам. Благодарам.